30-годишниот жител на Тетовското селце се сомничи дека фалсификувал повеќе уверенија и дипломи од Факултетот за медицински науки на име на лица странски државјани и по преведување на истите кај овластен преведувач ги заверувал на нотар и им ги дистрибуирал на лица од Република Италија. Осумничениот успеал да завери 6 од нив, додека 16 не биле заверени, бидејќи нотарот се посомневувал во нивната оригиналност.